Добар ден! Денес ќе споделам едно лично искуство со вас. Однеодамна, во 3 часот по полноќ, на татко ми му стана лошо. Така одеднаш. Без најава. Притисок 250 со 130. Страв, паника, гушење. Не беше во состојба ниту да вози. И мајка ми повика брза помош. И следува чекање. 40 минути чекање. 40 минути поминати во неизвесност, страв и паника. А сите знаеме, во такви ситуации секундите траат вечност. И тогаш сфатив, не смееме да зависиме од никого. Не смееме да се надеваме дека помошта наскоро ќе дојде. Затоа ние постоиме, алка за живот. Не како уред, туку како центар за медицинска и немедицинска грижа.